18 членови на извршниот и пет на надзорниот одбор ќе му помагаат, но и ќе ја контролираат работата на новиот претседател на Социјалдемократскиот сојуз Штип, Александар Кангалов. Нивниот избор е потврден на конференцијата на локалниот огранок на СДСМ, со што и официјално почнува мандатот на новото раководство. Јас и членовите на новото раководство го вложуваме целиот свој професионален, образовен и политички капацитет во градење на успешни и одржливи партиски и локални политики во духот на социјалдемократијата. Верувам дека можеме заеднички да продолжиме да ја водиме нашата држава и нашата општина во правилна насока во интерес на граѓаните, но со уште позасилен интензитет на работа и делување. Ние настапуваме со долгорочен план, визија и концепт на работа. На секој предизвик ќе му пристапиме со искреност, сплотеност, меѓусебна лојалност и другарство. На секое прашање ќе одговориме со чести и чисти намери, не за себе, туку за повисоки цели.